Zdravo. Evo, ušte jedan prekrasan den. Neli, ubavovaca valja da stanete, da vidite deka Bitcoin od otišao novu navar. Cena 47.533. No, celta deneska ne mi je to. Čisto samo radi informativno ova. Ubavovaca valja da se vidat vaka зелени работите. Значи во денешното видео иако објаснив нели дека кога станува збор за майнингот, дека равен коинот не треба да ви е првиот избор, поготово не ако сте хоум майнер или домашен майнер со еден со два рига или со една карта. Сепак набарање од некои луѓе ќе ова видео ќе биде за равен коинот и тоа како да почнете да го копате равен коинот. За да најдете што повеќе информации околу равен коинот, јас лично го користам овој сајт Mining Pool Stats. Тука ги има скоро сите коини што се копаат, скоро, не сите, ама повеќето поголеми. И овде може да најдете на кои пулови може да го копате равен коинот. Значи, ова е Mining Pool Stats, само напишете во срчот RAV и ќе ви даде, ќе ви го даде равен коинот. Еве го равен коинот. Значи, еве кои се најголемите пулови на кои што има еден куп пулови, но првите 10, да речеме, се најголемите пулови на кои што може да го копате. Исто така може да најдете информации, нормално, за сајтот на равен коин, за експлорерот на равен коин, майнинг калкулатор, инфо за коинот, многу работи. Е сега, јас ке пробам да ви прикажам како да го копате равен коинот на флайпулот, односно Ethermine, попознат за майнинг Етериум. Како што можеме да видиме, овдека е трет по големина. Знам дека повеќето го користат ту майнерс, но мене едноставно не ми се допаѓа многу ту майнерс. И затоа одлучив на некој друг пул да можете и на Вули Пули. Речеме, тие ми се први два избора, Нанопул исто така не го сакам, така да не ми се допаѓа ни Нанопул, ни Туминерс. Бипул е кинески, премногу е пингот голем докај нив, така да изборот ви е тој. Е сега, неколку информации, нормално, за равен коинот. Ова е сајтот на равен коинот. Прва работа што ќе треба да не направите, пред да го почнете да го копате равен коинот, ќе мора да си направите адреса, односно волет. Нормално може да користите од било која берза каде што го има. Ево овде може да видиме на кои берзи го има. Значи го има на Binance, го има на HitBTC, го има на Huobi, на Bittrex го има. На повеќето големи берзи го има равен коинот. Може да користите адреса од кај нив и да копате директно на пул, но секако директно на берза, но секако тоа не е препорачливо, со оглед на тоа дека со берзите никогаш ништо не се знае, може да ги да имаат хакерски напад, да ги украдат, може да се затвори берзата без известување, така да најбезбедно е да ги да имате волето од равен коинот и таму да си ги чувате своите коини. Е сега, кога ќе отидете на равен коин на сајтот, овде ке имате одма Get your wallet, кликнете на него и ќе ви ги даде во моментов сите волети кои што го подржуваат равен коино. Значи, desktop download се е оние волети за во вашиот компјутер. Има за Windows, за Mac и за Linux. Има и third party, односно волети, мултиволети, како што е Atomic Wallet-от или Екзодусот,
i guarda voletot, ima jedan kup, znači voleti. Јас ке ви покажам како да го симнете Windows волетот. Значи нормално, кликате на Windows. Еве ви кажува последен волет кој е. Кликате на Save. И одите во Downloads кај што сте го симнале. Кликате два пати на. И класичен wizard за инсталација. Next. Јас ќе го сменам destination фолдерот, пошто не сакам да ми биде на C. OK, next и install. Откако ќе се инсталира, кликате next и имате run равен core 64 битен. Е сега, ова вие исто така каде ќе ви го да ви го синхронизира волетот, исто ќе го сменам ова да не биде на C, дефолтната патека му е секогаш на C. Јас ќе ја сменам, ќе направам уште еден рв на 1 и овде ќе му кажам да ми го синхронизира волетот. Е сега, еве го се подига нормално волетот. Ова е ако сакате нели да импортирате, или ако сакате, еве го на generate нов волет. Но може и cancel да кликнете. Ема врска. Yes. Yes. Allow access. Е, сега почиња да се синхронизира волетот. Може да ги видите зборовите и покасно. Не е никаков проблем тоа. Значи, сега овдека почиња се синхронизира волетот. Ова не мора да го чекате, затоа што веќе гледате дека 3 години и 5 недели е позади со синхронизацијата. Можете само хајд да му кликнете на ова. Овдека доле ќе си продолжи да се синхронизира волетот. И ова е Ravencoin волетот, официјалниот десктоп волет. Кликнете на Receive и кликнете на Request Payment. Овдека ќе ви даде адреса, која што вие за копање може истата адреса, ева адресата, можете да направите повеќе адреси, можете да си ставите, ева да речеме, за майнинг, и кога кликнете на Payment, имате нова адреса, значи, ева адресата која што ви е потребна за копање. Сега ќе тоа е значи околу волетот. Ако сакате да ви стои во компјутер, ќе го оставите да се синхронизира, ќе му треба некое време, сигурно повеќе сати, но ќе се синхронизира. Следно што треба да најдете е пул. Јас реков ќе го користам овој пул, значи Flight Pool. Тука имате Start Mining и во Start Miningот ви дава на која адреса и која порта треба да се користи за копање. И имате да изберете Mining Software, односно за различни карти различен софтвер. Јас ќе кликнам на Windows AMD. Значи овде ги дава Kaupo Miner и NB Miner. Е сега има и други майнери кои што може да ги користите за равен коинот. На секој пул е различно, е колку за пример. Значи, на Two Miners, кој ќе кликнете на How to Start, еве и овдека има, значи, за AMD, NB Miner и Team Red Miner.
Znači, može da ih koristite ili toj, ili toj. Evo ja zarečeme, će go simnam i NB minerot, i tim red minerot će go simnam, i dvata. Znači, NB minerot samo da znajete дека ако користите Windows Defender или некој друг антивирус, ќе го детектира како вирус, затоа не се секирајте, сум го симнал Майнеров и сигурно работи. Еве го, Save, ќе ви извести дека е Dangerous File, но во Downloads може да му направите Keep, Keep Anyway, и ќе го симне Майнерот, Show in Folder, еве го Майнерот, ќе го екстракирате и одма ви го наоѓа дека е како вирус, но тука ќе му ставите Allow Start Action и нема да имате никаков проблем, не се секирајте, ништо нема да ви се деси нити на компјутерот, нити на ништо. Значи, ова е NB Minerот, сега ќе го симнам и Team Red Minerот. Ева го Team Red Minerот. Save. Нормално кога се работи за майнери, да знаете дека секој антивирус или Windows Defender ќе ви ги наоѓа како, повеќето нив ќе ви ги наоѓа како вируси. Така да не се секирајте, ништо страшно не е. Еве го и Team Red Miner. Е сега, ќе почнеме со NB Minerот. Конфигурацијата ќе имате на пулот, но кога ќе го отворите майнерот, ќе почнеме со NB Minerот. Ево го NB Minerот. Значи, овде ќе имате Start RVN BAT. Имате веќе спремни бач файлови за неколку алгоритми. Имате Start RVN BAT. Кликнете му Edit на тоа и ќе ви ја даде конфигурацијата на пулот. Овде ќе ви е ставено да копа на BPool, затоа ќе требате да си го ископирате овој дел. Значи, ова, копи, серверот, да го смените со овој. И портата, значи Stratum и Encrypted, а Stratum портата, копи и овдека ќе си го смените. Ева го сега, Stratum равен Coin Flypool. Ова не сум сигурен дали треба да стои овдека. Ќе го ставим, ако не ќе ви покажам како да го смениме. И овдека треба да ја ставите вашата адреса. Вашата адреса ќе си ја земете од каде што ја направивте. Имате овдека адреса, копи адресата, само адресата копи. И овде ќе ја пастирате вашата адреса, на крајот од адресата ќе ставите точка и ќе си го напишете вашиот воркер. Јас го ставам Test Rig. Кликнете File, Save и може да го затворите. Сега сте веќе спремни за да копате равен коин. Волетот можете да го исключите, јас ќе го исключам, чисто да не ми го бута компјутерот у несвест, пошто одзема ресурси. И значи, со NB Minerот сте спремни за копање. Доколку не ви е средена графичката за копање, еве кај мене не е, значи имам спремно профил, load, apply, save, close. Значи, сега ми е и графичката оверклокувана за майнинг и можам да го пуштам NB Minerот да копа. Кликате само два пати на файлот и еве го почиња да мајна. Ќе видиме сега каков хашри ќе даде на као по алгоритмот. Не сум точно сигурен колку вадат картиве, но еве сега ќе видиме.
хаш рейт од прилика 8,7 мегахаши. Значи, од прилика 8,7 мегахаши. Е сега, откако ќе почне да копа равен коинот, тоест на бамајнерот, кој ќе почне да го копа равен коинот, адресата што ја ставивте во мајнерот, значи ова е адреса, ќе си ја ископирате и ќе отидете на флайпулот и овдека во мајнер адрес ќе ја пастирате и ќе направите Enter, ако не сака насрчат Enter, и ќе ви ја даде вашата адреса, прикажува дека се уште нема детектирано мајнер, но како ќе наоѓа шерови, еве accepted веќе има еден, од прилика 5 до 10 минути и ќе ви го покаже воркерот. Еве гледате дека хашретот се зголемува. Кај CowPoll алгоритмот, да не ве чуди, хашретот варира многу, што значи може да се движи од 8 до 10 во тој ранг да се движи хашретот, тоест одредено време да копа со 9,2, одредено со 8,8, одредено со 8,7, со 8,5, па да се качи на 9,5. Таков е алгоритмот, така да нека не ве чуди тоа што хашретот оди горе-доле. Таков е алгоритмот. И тоа е тоа. Значи, отприлика тоа е тоа, сега ќе видиме само... Да видиме дали го најде. Не го најде уште. Не го има уште детектирано. Само еден шер има акцептнато во меѓувреме. Ќе видиме каква е и потрошувачката на струја. Значи, ќе ви кажам точно која е потрошувачката на струја. Може би доколку си поиграте со сетинзите за оверклок на картата, можда и ќе добиете и подобар хашрит од мојот и све, значи пробајте со поголем клок. Овдека има улога, кај овој алгоритм има улога и клокот. Така да пробајте со повисок клок доколку имате добри графички, доколку имате добро ладење на графичките. Гледате кај мене до 89 степени идам, ова ми е графичка во куќиште ставена внатре, за тоа се качува температурата толку и нема да отиде повеќе, може да ја, нормално да ја намалите, да ги изголемите вентилаторите и ќе се олади одма. Ајде да видиме дали го пријави. Еве. Еве ни го воркерот, ни го пријави. Значи, тест трик. Почна да го кажува на пулот. Во моментов дава само дека има 119 кило хаши, но ќе си дојде за пола саат, саат, ќе ви го покаже вистинскиот хашри. Тоа е околу NB Miner-от. Ај сега да пробаме и со Team Red Miner-от. Чисто за споредба да видиме каков е хашритот. И во Team Red Miner-от имате еден куп спремни бач файлови. И овдека имате старт. Равана требаше да има овдека. Сега ќе видиме дали го има или го нема. Ева го, старт CowPoll. Значи не е како Равана, него е како CowPoll. Кликнете на ова Edit. Ева го. Ова. Овдека, они користат вули-пули. Е, сега ние исто така ќе пробаме да го наместиме нашиот пул. Значи, ова ни е адресата. Копи. Овдека ќе си ја ставиме нашата адреса. Пейст. И овдека, наместо овој воркер, ќе ставиме нашиот воркер. Ето така. Овде, исто ќе ја ископираме оваа адреса.
и во портата ќе си ја ставиме портата што ни е од пулот. Не е битно кој пул ќе го користите, значи пулот е ваш личен избор, може да користите кој сакате, сите пулови си имаат своји предности и мани, така да воопшто не е битно кој пул ќе го користите. Од прилика сите даваат исто, еден ден даваат, некој пул дава повеќе, некој пул дава помалце, се зависи од тоа колку блокови нашле, така да никаков проблем не е. Значи, сега ќе го уклучиме TeamRed Minerот. Еве, кликаме на на тоа и детектираше дека имаме детектирано монитор и дека ќе користи помалку агресивни сетинзи за да копа. Не е ни битно, чисто само за споредба, исто е дали е за едниот или за или другиот майнер, исто. Исти за сетинзите, така да сега ќе видиме каков ќе биде хашрейтот овде. Значи на почетокот и детектира дека картата ни е 87 степени и дека нема да копа, но и тоа ќе го поправиме сега одма. Значи овде ќе ставиме сите овие вредности, ќе ги зголемиме. Ето така, ќе пуштиме картата малце да се олади. И ни тоа не е проблем. Еве. Сега веќе гледате дека падна на 70 степени, од 87 на 70 со малку зголемување. Сега ни покажува дека копа со 13 мегахаши, но ќе видиме како ќе биде сега. Е, пишува температура 60 степени, is below limit, и ќе продолжи со копањето. Ќе видиме сега како ќе биде. Не проверив само, значи во моментов, сега ќе ви кажам, колку копа, ќе видиме сега, еве. Ќе видиме и колку троши струја, значи, гледаме дека, овој, гледате колку грее прво картата. Значи, прво колку грее на самиот алгоритм. Тоа е затоа што и влече доста струја. Сеја ќе ја исключам, ќе го исключам майнерот. Откако ќе го исключам майнерот, ќе видиме на мерачот вика дека вака троши со све ова што ми е уклучено со софтверот за снимање, со сите работи у позадина. По моментов, троши 105 до 110 вати, значи од 100 до 110, од прилика тука негде ка варира цело време. Сега ќе го запалиме майнерот, ева вака, и сега ќе видиме кога ќе почне да копа, ќе видиме колку ќе троши струја. Знам дека на Watt2Mine вика дека е наисплатлив, но со оглед на тоа колку греат картите и колку троши струја, никогаш не е мојот прв избор за AMD. Ќе напоменам по втор пат, по стоти пат, за AMD. Значи, доколку имате RX 5700-ки или 6800-ки, ондак може да пробате да видите како ќе видам, и тоа е исто за NVIDIA.
NVIDIA-ите комплетно другачие се однесуваат со алгоритмот, буквално као да е направен овој алгоритм за нив, и копаат многу подобро. Ова се однесува, тоа што го кажувам дека не го препорачувам овој алгоритм е само за AMD, поготово тие со 4 гига старите карти. Имате стари карти, истрошени карти, кои што сте ги копале веќе година 2, 3, зависи кој како, и кои што сега треба да копаат нешто што е многу дупло или тродупло позахтевно од етериумот, така да размислете пред да почнете да копате. Еве почна да копа, веќе наоѓа шерови, тим редмајнерот. Значи сега потрошувачката на струја вика дека е од 265 до 280. Ако одземеме 110 вати, тоа се најмалце 150-160 вати троши овој алгоритм за оваа карта. Оваа карта значи троши 150-160 вати на ова и еве пак прегреа. Значи треба уште да ги дигнам. Тоа или да отворам вратата од куќиштето за да нели може да се олади графичката карта. Сега за намајнинг риговите е друга приказна. Од прилика тоа е тоа околу равен коинот, ви покажав два майнера, ви ги покажав пуловите на кои што може да ги, повеќе информации можете и на CoinGecko да најдете. Значи, ева моменталната цена, можете да видите како се движел со цена во 24 сати, 7 дена, 14 дена, 1 година, максимално. Ева гледате дека има потенцијал уште да расте нагоре во споредба со БТЦ-то, со доларот веќе се качи, но во споредба на БТЦ-то е далеко од онакаде што некогаш бил. Тоа е информации за равен коинот можете, еве, овдека, експлорери, волети, каде може да го најдете повеќе информации, селите, истото го имате и на CoinMarketCap, само кликнете на овдека на равана и истите информации ќе ги добиете, небитно е кој сајт го користите, потполно е исто. Тоа е тоа околу равен коин майнерот, околу равен коинот и околу майнингот за равен коин. Се надевам дека ви помогнав, дека ќе го најдете ова видео корисно. Доколку имате повеќе прашања, прашете доле во коментарите. Доколку ви се допаѓа она што го работам нормално, за да го поддржите овој канал и за да ми помогнете и на мене и на каналот да расте, кликнете на лайк батонот, кликнете на претплатете се на мојот канал, кликнете на субскрајб копчето и тоа е тоа, се гледаме во следното видео. Поздрав!